Во рамки на Локалниот совет за превенција во општина Илинден се одржа првата седница на која беа разгледувани повеќе прашања кои ги засегаат граѓаните. Односно се дискутираше во делот на безбедноста во сообраќајот и воспоставување механизми за подобрување на квалитетот на живот во локалната заедница, како и за можностите за превентивна заштита и решавање на безбедносните проблеми во локалната заедница. Во таа насока се разгледуваа неколку заклучоци, а како поголем проблем беше посочен транзитирањето на тешки товарни возила низ општината, која оштетуваат патната инфраструктура и ја загрозуваат безбедноста на пешаците. Денеска беа разгледани и донесени неколку заклучоци во кои што беа посочени како еден од поголемите проблеми каде што е транзитирање на тешките товарни возила низ општината, кои што значително влијаат на оштетување на патната инфраструктура, но и значително влијаат во движењето, безбедното движење на пешаците и пред се учениците во централното подрачје на општината, каде што преку искажување и од страна на овластените претставници на овие транспортни здруженија, но и од страна на јавните општински установи, како што се училиштата, градинките и советите на родителите, беше заедничко потенцирано дека во идниот период треба да се работи интензивно на подобрување на ова прашање и воведување на одредени мерки кои што ќе го подобрат функционирањето буквално на овие институции. Поради брзиот развој на општина Илинден и во насока на подобрување на јавната безбедност и безбедност во сообраќајот на нејзина територија, наскоро во општина Илинден ќе се отвори полициска канцеларија за превенција која ќе биде сместена во општинската зграда, чија цел е подобрување на безбедноста, дефинирање и интензивирање нови активности во општина Илинден. Она што во наредниот период ќе се случува, тоа е отворањето на полициската канцеларија за превенција во рамки на општина Илинден, каде што службеници ќе бидат присутни тука и ќе можат директно граѓаните да се обратат до припадниците на полицијата и Министерството за внатрешни работи за одредени конкретни проблеми. Тоа ќе биде еден чекор прв кој што ќе биде посочен кон отварање на полициско одделение и во општината, бидејќи реално тоа го налага и интензивниот локален економски развој на општината, каде што имаме буквално во последните неколку години зголемување и прираст како на населението, така и на бројот на стопански субјекти кои што налагаат поголема присутност и на службите, пред се на Министерството за внатрешни работи, но и поголема присутност нивна за зголемување на безбедноста во сообраќајот и во локалната заедница. На денешната седница исто така беше посочено и спроведување одредени мерки за превенција, обуки и кампањи, но и интензивирање на соработката меѓу граѓаните, полицијата и локалната самоуправа. Целта на Локалниот совет за превенција е подобрување на јавната безбедност на подрачјето на општината, како и градење на доверба и партнерски односи во превенирањето на појавите кои влијаат на јавната безбедност и безбедноста на сообраќајот на патиштата.